Откако во јануари македонски велосипедисти се искачија на највисокиот вулкан во светот, сместен на Андите, македонско знаме повторно се вееше на високите предели на овој планински венец. Четиричлената македонска експедиција во состав на Лазо Миновски, Филип Христов, Зоран Николов и Зоран Успрцов неодамна се искачија на највисокиот врв на Андите Аконкагва, висок 6962 метри. Највисок во Јужна Америка, овој врв никако не смее да се подцени, советува Миновски. Тој за Канал 5 ја пренесе сликата која ја видел на Аконкагва, но и тежината со која се соочил на овој врв. Сува планина и каде што нема лавини, каде што нема снегови, не очекав дека ќе биде толку тешка. Последните 300 метри ги одевме 3,5 сати. Редок е воздухот, се ствара опасен притисок горе од Атлантскиот и од Тихиот океан, горе се судираат ветришта, притисоци. Миновски кој планинари веќе 5 години. Првпат бил со македонска експедиција на планина и само носи убави спомени од оваа дружба. Ако треба Аконкагва да се спореди со некој од нашите врвови, Миновски ќе каже. Аконкагва, само крајот ме подсека на матка, некои делови на матка, на новогодишен каде што се качуваме, каде што на многу моменти се потребуваат и раце на Аконкагва, не само нозе. Ден пред да се искачат на врвот, Миновски сам се качил на други два врва и како што вели си ја отежнал ситуацијата. Сепак најголем проблем на Аконкагва било немањето на вода. Треба да пиеме од поточиња, а од поточињата се со многу, некои се со сулфур, некои се со магнезиум, па ние моравме да црпиме вода од едно езеро. Од друга страна, пријатно бил изненаден од добрата и вкусна храна на Аргентина. Пример на аргентинците им кажам дека сме слични луѓе, они имаат убава храна, во Македонија имаме убава храна, они имаат убаво вино, ние имаме убаво вино, они имаат убави жени, ние имаме убави жени. Кажам на аргентинците, вие сте сиромашни, ние сме сиромашни. Значи, комплетно сме слични како држави. Правам промоција многу на Бејскап, на сите држави. Миновски заедно со планинарката Ирина Дишовска пред 3 години се искаче на Амадаблам на Хималаите, висок 6812 метри. Тој е еден од потешко достапните хималајски врвови, кој бара сериозна алпинистичка подготовка и искуство. Амадаблам во превод од локалниот чепа диалект значи мајка со гердан, поради својата стрмна пирамидална форма, уште го нарекуваат и хималајски матерхорн. Какво било искуството на Миновски на овој врв? Јас на Амадаблам, како да се качев малце полесно од Аконкагва? На сите им е ова чудно кој ќе им кажам. Дали дека јас немав ден за одмор, денот за одмор го потрошив за врвот Боните, мене ми беше крајот тежок на Аконкагва. Јас знаев дека ќе се качам, ама ми беше потежок него качувањето крајот на Амадаблам. Неговата најголема болка е Манаслу, кој не го искачил од прв обид. Сепак најавува дека ќе му се врати за неколку месеци. Требаше да биде мојата прва 8000-арка и е прв врв што не го качив од прва. Не беше моја вина, беше вина на времето, има многу лошо време и мораше да се откаже после 32 дена цела експедиција, цела мисија. Качувањето на високи врвови значи и несреки кои се случуваат и ја потресуваат по широката планинарска јавност. Тука додава Миновски, потребна е цврста психа. Стабилен сум многу, многу психички, гледам да не се фокусирам на тоа, да не излезам од колосек за мојата мисија која ше јам зацртена во глава да се најдам горе на врвот. Исто да се случи на Аконкагва, имавме пред да тргнеме ние за Аконкагва 27 јануари, веќе имаше 4 жртви од 1 јануари до 27 јануари. За оваа година. Негова најголема желба е да се формира македонска експедиција од повеќе членови, која ќе се искачи на некој од хималајските врвови. Верува дека во иднина тоа ќе се реализира, што според него ќе биде одлична промоција на Македонија низ светот.